jedinstveno sanitetsko vozilo koje što mnogo znači kako za našata opština, za građanite, to je za pacijentite i bolnite u našata opština, koje što imaju potreba za transport, posebno za transport vo univerzitetske klinike vo Skopje, ono koliko što ima potreba. Ovo je samo jedan početok za zdravstvenata zaštite, za zdravstvenata pomoć što nije ljudi Republika Turcija. Средни очекор, како што се договоривме, ќе биде реконструкција и обновување на службата за трансфузиологија, тоа е во планот за идната година. Располагаме со стар возен парк од санитетски возила, со кои во моментов не можеме адекватно да одговориме и обезбедиме адекватен транспорт за пациентите. Во просек имаме околу 30 до 40 транспорти месечно. Во моментов располагаме со три санитетски возила, од кои две се доста стари, од 2005 година, амортизирани и недоволно опремени. Едно од тие возила е и позајмено службата за итна медицинска помош од ЈЗО Здравствен дом Прилеп. Ми представува големо задоволство што сум жител на држава како Република Турција, која што е јака, која што е значајна. Исто така ми представува чест што тика е една турска организација и која што во Република Северна Македонија од постоењето до денес реализираше околу 1000 проекти. Во овој изминат период од 2 години примени се рекорден број на луѓе, пред се здравствени работници, над 30 на неопределено, уште 30 на со договор на дело и сега сите тие влегуваат во нашиот план и програма за трансформација на работниот однос, значи сите тие вработени со договор на дело ќе имаат трансформиран работен однос и ќе бидат вработени на неопределено. Понатаму, ова е една од институциите во рамки на 45 до 50 јавноздравствени установи кои што ќе бидат целосно реновирани во делот на коридорите, во делот на санитарите и во делот на осовременување на болничките соби согласно највисоките европски стандарди, нешто што како процес започнуваме до крајот на оваа година.